כן. Dear Minister, dear ladies and gentlemen, major prerequisite for EU integration. Пред се сакам да кажам дека интерес, без разлика каде и да се наоѓа човек, дали се наоѓа во делот на стопанството или се наоѓа во делот на извршната власт или било каква функција која што јавно ќе ја обавува, е да има регулиран систем. Значи да таа материја биде колку што е можно порегулирана и во таа смисла, јас лично како и член на владата, нели, учествува во внесењето на овој закон, барем со гласање на влада, ако ништо повеќе, нели, тоа во други сектори во владата се ствараше текстот на тој закон, и сега го поддржувам, нели, внесењето на овој закон во парламентот, бидејќи е многу важно да работите станат јасни. Кога викам да станат работите јасни, да се знае точно што е конфликт на интерес, што е конфликт на улоги, што е корупција и како таа исто да се спречи. Јас како представник на еден член на владата имав обврска да дадам анкетен лист и мислам дека тоа го направив најтранспарентно можно и мислам дека поднесов анкетен лист во кој што од детали опишав што работам, каков имот поседувам, каде имам удели и така натаму и во главно беа удели во компаниите, вредностите. Ќе зборам малце покасно околу тој момент. Сега ќе кажам нешто повеќе околу тоа што јас сваќам дека треба да биде спречено. Видете, треба да биде спречено нефункционирањето на економијата. Заради тоа што не можете вие да го спречите тоа. И не треба да го спречите тоа. Вие треба да спречите да под политички чадор креирате компании и бизниси кои што прават дупла штета на економијата. И јас ќе се обидам таа дупла штета да ја кажам, а истата ја кажував и кога не бев член на владата и кога бев подпредседател на Комората Стопанска на Македонија. Тоа е следното. Кога вие ќе креирате компании кои што се специјално креирани за да добијат одредени државни работи или на тие компании ќе им помогнете да добијат државни работи, вие правите дупла штета, правите две штети. Првата штета ја правите моментално, бидејќи ја спречувате лојалната конкуренција и спречувате да компаниите кои што се навистина кадарни да ја завршат таа работа, ја добијат, бидејќи вие фаворизирате некои други компании под некаков политички чадор. И тоа е едната штета. Меѓутоа, вие правите далеко сежна штета. Бидејќи, кога тој политички чадор ќе престане и ќе се тргне, во тој случај ќе настане една ситуација да тие компании кои што биле политички заштитувани веќе не се и тие не можат да работат, оти не се научени да работат на друг начин и тие ќе престанат да работат, а од друга страна ќе се случи да на компаниите на кои што сте им правеле нелојална конкуренција не сте им дозволиле да се развијат доволно бидејќи имале нелојална конкуренција и ние сега зборуваме како тоа да се искорени. Апсолутно поддржувам, значи, да законот биде регулиран, но веќе кажавте во неколку наврати дека во законот може да биде регулирано ограничено, значи нормирано, и дека надвор од тоа постојат и морални и етички кодекси кои што, нели, тоа го дорегулираат. Досегашниот закон, значи, исто имаше досега закон и тој закон постоеше, и по тој закон ние, нели, дававме анкетни листови и така натаму, не беше толку прашањето дали законот беше добар, јас би рекол дека и тој закон имаше некаква регулација, може би сегашниот текст праксата ќе покаже дека е подобар и се надеваме дека е подобар, меѓутоа повеќе беше прашање на желбата, на политичкото влијание да нешто се каже или не се каже, на транспарентноста на медиумите да тоа го откријат или да не го откријат. И мене ме радува што сега медиумите се итекако заинтересирани за оваа проблематика и јас да се најдов во една можеби неблагодарна позиција да бидам најчесто прашуваниот и најмногу да ги одговарам овие прашања, ја тоа со задоволство го правам, бидејќи и деве денеска со задоволство, значи на оваа на овој панел прифатив да учествувам, бидејќи јас немам од што да се срамам и што да кријам. Затоа што све што сум направил транспарентно, јасно и чесно, без разлика дали јавноста има може да каже една да прифати една ситуација, а мислам дека тука јас
морав да најдам разбирање и наоѓам разбирање за тоа, дека после сите овие години на транзиција низ која што помина македонската држава, јавноста е сериозно сензибилна на прашањето на корупција и би рекол со право, и јас имам разбирање за таа работа и точно заради тоа и сакам да одговорам на сите прашања. Бескомпромисната борба против корупцијата има резултати единствено кога судството и обвинителството се целосно ослободени од било каков притисок и влијание на центрите на моќ. Суштинскиот столб на реформите во правосудството што ги спроведува владата, како и формирање на непартизирана и професионална антикорупцијска комисија, почитувана и со доверба од граѓаните. За таа цел е изработен нов предлог на закон за спречување на корупцијата и судирот на интереси за кој што претходно и Вања говореше. Предлог законот е усвоен од владата и е во собраниска процедура. Со него се обезбедува Државната комисија да биде зајакната, позиционирана и екипирана да ги остварува своите надлежности во борбата против корупцијата без политички влијанија, она на што особено укажуваше експертската јавност во инклузивниот процес на подготовка на законот. Аргументите со кои се подкрепени овие укажувања се преточија во законски решенија кои се однесуваат на условите за избор, именување и разрешување на председателот и членовите во составот на Државната комисија, развој на антикорупцијска програма и пријавувањето и проверката на имотната состојба и интересите на избраните и именуваните лица, како и за унапредување на транспарентноста и отчетноста на институциите, од исклучителна важност е воведувањето на стандарди во управувањето, спроведувањето на работните процеси и давањето на услуги на граѓаните. Воедно, изготвен е и нов предлог на закон за слободен пристап до информации од јавен карактер, со цел олеснување на остварувањето на правото на пристап до информации од јавен карактер. Законот што е од особено значење за поттик на истражувачкото новинарство. Во предлог законот, меѓу другото, се предлага намалување на исклучокот од слободен пристап до информации, зголемување на опфатот на информации, скратување на рокот за одговор по барањето за информации од 30 на 20 дена, вклучување на политичките партии како имателен информации во делот на нивни приходи и расходи. Се предлага трансформација на Комисијата за заштита на правото на слободен пристап во агенција која покрај останатите надлежности ќе има надлежност да води прекршочна постапка и да изрекува прекршочни санкции за прекршоци утврдени со Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Веќе се видливи резултатите од имплементацијата на концептот на отворена и транспарентна влада. Според индексот на отвореност, владата на Република Македонија е на прво место во регионот со 76% исполнетост на индикаторите, утврди истражувањето на отвореност на институциите за извршната власт во регионот и во Македонија. Воведовме алатка за отчетност за трошоците на носителите на јавни функции. Јавноста доби увид во трошењето на функционерите, премиерот, министрите и нивните заменици, државните секретари, директорите на државни и јавни предпријатија и нивните заменици. Заштедите се 3 до 4 пати во однос на трошењето на предходните влади. Во владата постои јасна и недвосмислена волја и подготвеност за справување со корупцијата во земјата на сите нивоа. Ги отворивме институциите, ги повикавме граѓанското општество и сите заинтересирани да бидат целосно вклучени во спроведување на тендерските процедури од почеток до крај на постапката.